Оваа награда е за изминатите 50 години кои Културно-уметничко друштво КУД Браќа Минкови постое. Значи, постое 50 години. Значи, имавме ситуации каде што некаде во некој период, нели, поради, нели, кризи, поради овие пандемии, значи, зависи во кој домен, некогаш по некоја година, две, не е функционално, ама во глобала, 50 години од кога е формирано до ден денеска КУД Браќа Минкови. Е, сега, дали е заслужно? А па половина век не е мала работа. Е, тоа. Значи, еве, јас сум 48, 47 години, значи, било е пред мене 2 или 3 години веќе формирано. Е, сега, зависи, јас веќе почнувам да стареам, а КУД Браќа Минкови се аформира уште повеќе и повеќе. Првите патувања, да кажем, надвор од Куклиш, беа во Банатско Велико Село, во Србија, во тогашна Југославија, во емисијата „На знање и мање“. И тоа беше едно прво излегување на нашите игрорци од Куклиш, па после тоа се нижеа, нели, патувања, гостувања, како во Македонија, така и во странство. Можам да кажам, од сета таа работа, ние што ја работиме, и сега, денес и во изминатиот период од овие години, добро е, нели, сме биле во Германија, бевме на гостување, во Бугарија на фестивали, Черноморец, Бугарија, во Сандански, Благоевград, значи, на повеќе места надвор од државата, што на некој начин, И сатисфакција за тие, за сите наши, како што ни јавивте вие, тоа е аматерско друштво, едно гостување, едно патување надвор од државата, па и да е тука во Скопје, Охрид, во Македонија, тоа е наградата за сите луѓе кои се дали во театарска дејност, дали во фолклор, дали пејачи.